сакате да влезете во продавница за книги и да се изгубите во шарините курици и бројните наслови. Тоа искуство дефинитивно не можете да го доживеете во југоистокот. Од Радовиш до Гевгелија нема специализирани продавници за книги. Универзитетската професорка Ана Витанова Рингачева вели дека такви продавници се неопходни ако сакаме да бидеме во чекор со напредните земји. Сегашните книжарници имаат селектирана литература што според неа не е прифатливо за град во кој има кампус на Универзитетот Гоце Делчев со 5 факултети. Кога би имале специализирани книжарници, тоа би биле места каде што љубителите на книгата и воопшто истражувачите, студентите, стручњаците од одредена област ја нашле литературата која што им е необходна. Писателот Киро Донев по пензионирањето се повлече во родното Моноспитово. Таму живее и твори, но доколку ги побарате неговите дела, повеќе од 50 на број, тоа можете да го сторите единствено во неговата лична библиотека, сместена во подкровјето од семејната куќа. Ние авторите сме малце незадоволни, заради тоа што, речеме, ние имаме книги објавени кај издавачи кои немаат своји книжарници. Меѓутоа, тие се соочуваат со проблемот, па тие што имаат книжарници не им ги прифаќаат. Ѓорги Симевски од Струмица во бизнисот со книжарници е скоро 4 децении. Вели дека е финансиски неисплатливо да се продаваат само книги. Иако во својата книжарница има над 1500 наслови, мала изборот на стручна литература, како и дела на македонски автори. Се работи за тоа што сепак нашите домашни автори се сепак млади автори. Знаете, за да започне пишување на книги, еден автор е потребно да твори многу години. Во бившите југословенски простори, авторите кои што пишуваат книги, тие се занимаваат со долги 30-40 години. Нашите автори, младите автори се присутни, но не повеќе од една деценија. Во другите помали градови во регионот, граѓаните до литература доаѓаат главно во библиотеките. Имаме библиотека богата со книги. Кој сака да чита, може таму да биде. Само во библиотеката. Одат во библиотеката и од таму се ги намагат книгите, значи. А така немаме ништо. Значи, книжарниците скоро се празни. Нема ништо. И десте, што да правим? Викам, само библиотеката ќе се најдат и таму. Поетот и кант автор Јовица Илик живее во Радовиш. За него не е најголема трагедија тоа што нема специализирана книжарница. Бидејќи глобализацијата ни овозможува да читаме и купиме книги на сите јазици од кое е било место на светот. Така да за мене не е проблем и хендикеп тоа што немаме специализирана продавница за книга. Многу повеќе би сакал да се работи на едукацијата за книгата, внатрешното зреење на една личност за да може да дојде до вистинскиот избор на посакуваната книга. И може секогаш, еве денес имам тројца пријатели се во Скопје, ако знам што сакам да читам, ќе ми донесат. Исто во важи и за жителите на Валандово, Богданци и Гевгелија. Понудата на наслови низ малите места како Валандово е толку ограничена што можете да ја научите на памет. Затоа граѓаните кога имаат потреба од некако вид на литература, најчесто се обраќаат во локалните библиотеки или личните колекции на страсните читатели. Во југоистокот никогаш немало специализирани продавници за книги. Постарите граѓани се сеќаваат дека пред 40-тина години имало подвижни продавници, адаптирани автомобили полни со најразлични литературни изданија.